Вие гледате Дебели гикови. Почнуваме. Ајде. 5, 4, 3, 2, 1. Дечки, може да почнете. Може Петро? Знае. Добро ден, нека снима шта? Може. О, буперски остави. Здраво на сите. Јас сум Марио Каршимене Огнен. Не, добро, добра фора. Нема везе, ќе скратиш пак од поново. Тере. Здраво на сите. Јас сум Марио Каршимене Огнен, а вие гледате Дебели гикови. Абе, сум ослабел, бе. Не брат, јас сум ослабел. Па нели ги смеевме мињата, сега ти си послаб. Да. Ослаб сум бе. Па мило ми е. Мило ми е, сега клапам клапа на послаб. Опа, се извинувам. Сега клапам клапа на послаб начин. Не, бе, Ако, добро, кај си бе Марио? Кај си, Значи, бе, ти? дали некако не делава слабо бевме у контакт? Да. Па слабо бевме. Па у досаден контакт. си ми. Добро бе, ќе Па, направам сакам маца да нешто да ти популаризирам. бидам интересен да. Добро. Шо бреш бе, шо има? Ништо бе брат, се гейм, а се Шо ги имаш? Да ти кажам право, синав емулатор за Switch. Играм Switch игри. Фала Богу, више имам добар ПЦ, кај што можам да играм секакви емулатори. Браво. Свртев Марио Одисеј. Што свртев друго? Колку сакам да го имам твоето слободно време дома Така. да можам да играм, брат. Реално, Ја имам уште доста заглев слободно на Uncharted 4. Да. Добре. Уште малце, ама ќе завршам кај да е, Реално, па имам после се иде на Red Dead Redemption. Ќе бидеме Искрено, каубојци. имам доста слободно време што секој би сакал да го има, ама него како иде времето, ќе го немам тоа слободно време, брат. Така да си го Па, си така го си. ценам и си го користам колку можам, искрено. Па сега, така си да работи. Не играше во Skull Bones? Тоа го играв кој имаше бет, ама вака. И као ти се Па сија? не ми се свија нормално. Не ти се Бидејќи сија? Ubisoft 10, леле, морам да. Значи Ubisoft 10 години ја прават играта. Искаче играта. Генералниот директор на Ubisoft искаче и вика: "Ова е првата 4A игра." 4, што е тоа 4 бе, брат? Exactly. Значи живееме у ера кај што секој може да се дефинира како сака, зошто Ubisoft да не може да се дефинира 4A? Не, најјакото нешто, извини, ова што кажа кој како сака ќе да се дефинира, ми искочи рил на Инстаграм кај што мајка се жали Добро? дека сини се дефинирал како мачка Добро. и го однела на ветеринар и ветеринарот дека некел да го прими дека не бил мачка. Крај на муабетот, гаси камера. Гаси камера. Абе, вода убава, ама ми се пие кафе, брат. Кафе? Пецо, може кафе? Еве, А, Пецо ќе донесе кафе. Што има други новости? Skull and Bones, за тоа Не. го почнавме муабетот. Чекај, абе кога го направи Пецове? Пецове. Лелелелелеле. Руките на Пецо. Руките и грбчето на Пецо. Ајде, фала многу. Па Пецо, бурил те на чекаме. кафе некад. Пецо те чекаме у последна, брат. У крајната. Уживо таа кида. Ама да не кажуваме уште. Skull and Bones, брат. Што? Абе, игра што се правеше 10 години, што е копија на ова Assassin's Creed 4-ката Black Flag, Да. само многу глупа верзија. Ти си пира, брат, ама да си пира, колку глупо го кажеш, нема врска, си се качуваш на брод, си правиш подобар брод и сите тие работи, ама немаш она филингот да отидеш на остров, брат, и да бараш, не знам, злато или... Као на Има море тоа. си цело време? Цело време нормално го има да се оставиш на остров, ама островот ти е само, не знам, да напреш оружје, да си го попреш брод, едно друго, немаш она да се тепаш на пример. Како што го има една игра која знаеш, не знам дали ја знаеш, Sea of Thieves. Не Тоа е знам. пиратска игра. Ама Assassin's Creed 4-ката ради Skull and Bones дигна раст од 200%, Па не, ќе се заебава. така? Да. Иде за Skull and Bones, нормално никој не ја заигра, ама се вратија сите на Assassin's Creed 4. Пошто Така. една од најдобрите игри, за мене можеби најдобрата. Друго, ова Текен 8 продажби има 2 милиони копии. Па се тврди, имаме добра ова, види. Црна и бела чаша, леле. Па јас сум Сега бе таков. го
2 милиони продадоа, од прилика толку има играчи, Чекам малце, дека ја малце сум out of, да, баш така. Што значи ако 2 милиони многу малце? Не. За тепачки игри за ниш публика не е многу малце. За разлика од претходните, нормално уште нема доволно продадено, бидејќи е стара колку месец дена. Да, месец дена е. Значи ова се Точно е месец дена. Знаеш дека е 28? Да, точно месец дена е стара играта. значи Добра продажба. добра има е за продажба, месец, да. 2 милиони. Ама и играта ја фалат многу. Па да, ама нека дадат една копија нешто од Данхоч, например. Пошто јас со Данхоч има ветување дека ќе добиам постер што ќе стои тука вака на емисија. Ја уште не го гледам постерот. Така Скален Бонс? Да бе. Така да Анкоч ве молам, следна емисија сакам тука вака постерче. Е, Може би постерче, нешто може и игричка. игричка, може Сега што имаме ја- двајцата PlayStation не, 5-ки. не, може и PlayStation Plus да ни уплатат за една година. Па добра, ајде. сега Зашо не ја Јас може, сакам ја само би Јас сакам само промотивно да нешто да е физички тука да го промовираме. па може и така бе, да, може и столица, пример, Анкоч, ќе се гледате чуеме. на какви Едо, столици Едо седиме. се слушаме, Едо. Ке те барам. На какви столици седиме, може. Да, столици. Столици, плиз. Како и да е. Абе, виде дека Дун Парт 2 моментално е најрангираниот, Најдобро, да. најдобро рангираниот филм на IMDb. Да, бе. 9.4. Тоа е многу. Преходен беше, мислам до сега беше Shawshank Redemption со 9.3 и сега Дун 2 го рипна, брат. Чекай, ма се го има кај нас у кино, така? Да бе, треба да идеме. Ја уште не сум гледал. Cineplex? Синеплекс, кај сте бе? Cineplex, До рецензија кога ве ќе ве чекаме бе? Значи Ало. стварно е. Анкоч Мислам- ги викнавме од вас. Синеплексот прва епизода ги викаме. Ама, Не знам. ако- Ја затоа не би зборал многу за филмот. Дури не би го гледал во Cineplex. Не, гледај, реално се очекуваше, ја па очекувам третиот дел да е уште боле. Ти се го гледаше? Го гледав. Многу убав филм. Топ е филмот. Филм. Топ е Ама, филмот. Кога ти кажеш филм, тоа е филм. Двојка го гледам дека само логично 9.4 има на IMDb. Тројката ќе биде уште појак. Слушај ми го зборот. Па сега да се надеваме. Мислам, што да се надеваме ќе биде? А у сферата на серии Шогун доби 9,3 оценка на IMDb, што е мислам најдобро рангирана серија Да, до значи, сега. вака- И на Rotten Tomatoes 100 од 100 доби. Така. Пред да дојдеме, нели ја и тие зборевме, уште немаме гледано серијата, но јас мислам видов на TikTok неколку работи кои што серијата ја класифицираат како Game of Thrones добра почеток. Кај што гледаме актер кој што е многу познат, заборев како се вика, многу познат го кажувам, не е ни битно. Најискрено ја не знаев за серијава, не знам Само беше промовирана. како ми кидна. На сите ни има киното, бидејќи беше преди своја промовирана. Ама и причата е многу јака, самурај, Јапан. Причата е, брат, она самурај, Шогун време на завршување... Не, како беше? Може би беше завршување на Едо период... Не Едо... Не е ни битно пред да дојдат сите тие работи, ама тоа у златното време на... Знаеш што ќе биде најако да ја гледаш серијава и после тоа да ја плескаш Ghost of Tsushima. Tsushima, exactly. Лале. Мислам дека Ghost of Tsushima е пред... Не знам. Нема Не е ни везе бит- тоа не знам да дали се не е ни битно, да ама- се поставиш у Да. фул Да. самурај муд, Ghost of брат. Tsushima, ама на најтешко. На најтешко, знаеш што е, брат? Instant death. Не знам што е. Instant ја- death. Онака, како да ти се со катана, готов, мртов си. Не, брат, Сум ја пробал, на нема ја шанс. на Јас сум, нормал на ќе пример, играм. фан на Souls игри, ама Ghost of Tsushima на најтешко нема Ghost шанс. of Нема Ghost шанс. ја Нема изиграв. шанси. Ја изиграв ја на PlayStation 4, сега од првен ред да ја изиграм, па после може да ја земам, ама знаеш што ми е фрката мене, немам 4K телевизор. Мгм. И сега џабе ќе ја земам ја Да, за да. PlayStation 5 кога немам 4K телевизор. Апсолутно. Кога ќе а, земам 4K телевизор или монитор, би било што да е телевизор 4K, За оддевна ти треба тебе. не мора да е однена, откажеш Добро, иднина може. Ама па, сакам да е 55К, брат, и да е Е, па. 4К. Најубаво. 55 е... Муабетот ми не се скапи, сега нема везе, ќе земам уиднина. Е, тогаш мислам дека прва игра што ќе играм на PlayStation 5 на 4K све фул ќе биде Ghost of Гледај Tsushima. телевизорот да поддржува HDR, пошто многу ги да смени.
HDR. Да. Фала на ти информација. сними Јас квалитет. сум тутуле бале за телевизори. Не знам што е кулет, не знам што е LED, не знам што е HD Ready, не знам што е поема немам брат. Ја тоа све ми у резолуција. 4К, 4К, топ. Да не те лажам, пошто ја искрено не се разбирам толку. Али маца се префрлиме од овие од јапанците, малце на американците, кои што многу сакат да возат коли. Кај што Вин Дизел најави дека следниот Fast and Furious филм ќе е завршеток. 25-ти поред. 27 може би да е. Више кога отидоа на месечината, на Марс, под вода, у Атлантис, у... Кај све не отидоа Кај брат. све не Ја отидоа? не знам како на луѓе уште им е и интересен Fast and Furious, само нема веза. Јас завршив од А таму. прај пари бе брат. Брај како не прај. Прај пари, бе. Луѓе сакаат коли брат. Ама шо коли бе брат, коли имаш у првите 3 филма, после па тоа сега- пукање и тепање беше се, нема Е, кој, па- кој коли брат. Те да и све црвено дечко. Лета. Ајде беге таму. Како и да е. Први, втори, трет дел според Потврди. мене се најболи Fast and Furious. Потврди да ме ќе е последен, јас сериозно не мислам дека ќе е последен, ќе има уште. Ама нивно е. Они си знаат бе, големи се, не ги знаат од дома, Така е. после веце не ја викаат мајка им да им го брише газот. Добро. Знаеш што многу слабо збориме на подкастов, што реално не сме многу обучени за тоа, за аниме брат и за Абе, такви работи. Дај бе да викнеме као што ние иначе се договаравме со Марио. Кај камера, се договаравме со Марио. Камера. Еднаш месечно барем гостин да имаме некој што се разбира од аниме за да каже што има новости во светот на аниме и манга Да. и тие ствари. Треба да го реализираме тоа, треба да го Ке се обидам да побарам луѓе што знаат. Ти знаеш, и јас јапонски знам- змејски кугли. Да, Да ги вртат. Dragon Ball. Dragon, go Dragon Ball. мал се не е убаво ова, кога Е, па правиш. добро се, тоа е. Како и да е. Во изработка е игра Наруто филм, што за мене искрено тешка глупоштија. Веќе сметам дека долги аними ја не треба да имаат филмови, серии може, го видовме тоа со One Piece. Зашто бе? Добро, оке. Не, игра. Да. Значи го видовме со One Piece, добро поминува. One Piece се партали, значи ја излев, многу е добре, и жена ми ја излеа и она вика, дај бе втора сезон има. Нема, ке бате. чекаш. Чекај, Сметам дека Наруто филм да се направи многу глупо, бидејќи кога имаш, колку има Наруто? 500 епизоди, брат, не е ни не ме битно. зафркавај да не ќе биде, да не ќе испадне исто као оној Last Airbender што е филмон. Па може би, иако серијата моментално Значи- е добра, ќе ја спомнам маце попуснем. Па ја пробав да ти го сврзам муабетов, Не, сега добро. тоа за крај маца да го ставиме, ама воред. Добро ти е. Режисер е овој на, како го викаш ти? На Фенг Шуи. Фенг Шуи. На Шанг-Чи филмот е режисер, ќе биде на овој. Така да, може Гледај. да испадне интересно. Може да е интересно и јас за Lionsgate One ги Piece прават. и јас за One Piece бев дека нема да е добра серијата, ама И ја го мислам искочи истото. дека серијата е партали, така Ја го да мислам истото, така дека да. знаеш што сум научил од трейлери и од такви ствари, тоа поише пати ми се потврди да неам многу големи очекувања. Паметно. Паметно, Да, да. додека не го издам филмот, не можам да кажам дали каков е филмот. Ја порано, и ти сигурно знаеш, бев многу настроен на све да биде јакичко едно друго, ама на крај на денот едноставно не ме интересира више. Не се хајпам на работи, ги чекам работи да Не, за дојдат и тоа е тоа. хајпање се хајпам, брат. Не е дека не се хајпам, ама целиот тој хајп што го имам, го имам за нешто, брат, за пример, за играва за Last Ronin. Добро? Јас знам дека ќе биде, значи знам дека играта ќе биде партали, брат. Добро. За такви ствари што знам дека ќе се добри, Мгм. се хајпам. Така. Многу се хајпав на Batman vs Superman, трейлерот кој искочи. Да. Ама брат, и по тоа си добив ваква да не, тоа ми беше, кажи го, лекција да не се хајпам многу на вакво на филмови. Друга па новост што имаме, Педро Паскал можеби нема да го игра Мандалоријан во филмот за Мандалоријан и Горгу. Што мислам за според мене тоа е малце глупа работа. Малце Ја идиотско, тераш, не е така. само глупо, да.
Не, ќе го земат, сигурно. Меѓутоа пат кажав, пошто е fucking Педро Паскал. Не бе брат, сега Нема. си истерал 4 сезони, сега да го менјаат или ако Да. планираат да не му ја вадат маската, па он само војсот да го даде на Мандалоријан. Кого? Они таму, Па фати го. нешто така да заштедат пари, Шо ја ќе мислам биде дека филмот? не знам, а мислам дека Ја искрено, 4 сезони ги има. Нема Не, знаеш потреба од што? филм, брат. јас искрено сакам 40 или 30? 3 мислам дека се не се. Нема чуди. везе. Не е ни битно. Ја искрено сакам да биде квалитетна Мандо Грогу авантура, брат. Ама брат, 3 Не сезони сакам, ги имаме. извини, само не сакам да го спојуваат со не знам со кој со ваму со таму. Не бе брат, сакам Мандо и Грогу да отидат на некоја планета, брат, и да си направат нешто интересно, пошто Ако Мандо, се паметни Star Wars, извини, Добро. пате Не, бе, не, прекинав. окей. А ако се паметни Star Wars, може да направат повеќе серии. Нели има Асока, Добро. ево за Мандалоријан, и уште 2-3 ги има, што сега не е ми текно. Боба као- Фет, као се вика. има уште многу што Не. ќе доаѓаат, не е ни битно. И муаветот ми е може да направат филм, филмот да е кросовер од тие серии, сите главни ликови, да кажем, браво. што се у сериите да ги спојат у филм. Место на Боба Фет серијата да му дадат нови 2 епизоди, нека направат кросовер филм. Не, Зашто не им ја пичнеш таа идеја? Може ги дадат пари добри. кој ќе ми даде пари бе брат? Абе, Ќе ќе отидеш ми каже ај у не Дизни. и У Дизни вака. Ки искочи тоа. Извинете да не пречам, имам идеја. Кажи, Абе, да шо направите мислиш? кросовер филм. Може. Не, ама тоа оддавна ми текна мене пример. Нека си терат серии све топи на крај да кажеме да се направи за 2 години 3 да се направи еден кросовер филм и со DC и со овакво и со Marvel го Не, го- тоа никад нема да го видиме, ама добро. Не е за DC и за Marvel заедно. DC да си терат серии па да направат еден филм, Marvel да си терат серии да да направат си филм, да, добро. да направат филм. Значи како што имаше она Arrowverse, Тоа беше Arrowverse. многу јако брат. тоа имаше добри кросовери. Тоа бе, па Crisis of Infinity Earth Точно. има кросовер. Имаше поише. Да, ама тоа им беше, Да, тоа им тоа беше им беше 3, 4, мејнстрим. 5 епизоди беа нешта. Може и 6 да беа. Не знам, ги гледав, многу беа добри брат. И Луцифер го лупна у Тоа кросовер. не знам зашто, ама добро. Знаеш дека имаш гледано Луцифер цел? И ја на у моментов ја Стварно? гледа и Ја вика, еднаш седнав. окей ми е, ама некако као да ми издосадува. Да. Првата и втората сезона се тоа екстремно добри, после ме досадно онака глупости. Што имаме друго интересно? Final Fantasy 7 Rebirth и искача на 29. Кој искача епизодата? Ја може би кај играм, многу ми се игра, ми се плаче. Никад не ги почнав да ги играм овие Final Fantasy. Сега брат. ти кажам, јас сум многу Чекај бе, не искочи сега некоја 16-ка, 17-ка, 15-ка? лани. Така, некоја со голема бројка беше. 16, да. Е. И таа уште играм. Таа ми јас ја обожавам, брат, таа полега. Знаеш како што правам со 16-ката? Неделно играм по 2 сати, брат. Си влегувам, ке си направам некое квестче, едно друго, нич не кем да ја брзам. Знам што се дешава, јас знам приказната, не е ни битно, ама полеска си играм пошто долга. И чекај, ова е со story mode е? Да, сега ти објаснам. Final Fantasy е многу стара франшиза, пошто има 16 дела кои што се 1, 2, 3, 4, 5, 16. Ама има делови кои што се како беше 10.1, 10.2. Аха, И сега седмицава е 7.1. Не, сега 7.2. не, сега ти објаснам. Седмицава беше класично JRPG. Ја не тоа тренува јапонско RPG. Аха. Имаш RPG, што е RPG? role playing game. Добро, преведи. Играш улога. На нашки, чекај. На RPG, нашки, знаеш како? RPG е и Uncharted? Не. Играш улога. Не, ама Не оде се сваќам. градиш, се едно се друго. А, У превод Witcher е, на македонски. а, У Witcher е нај-RPG у свет. Така? Да. Добро, У свет- значи RPG не ми се сијат мене игри. Океј. Не, стварно. У превод на македонски знаеш што е RPG? Ти си едно детенце, ти си едно човече што ќе влезе у некој свет и на крај ќе стане крал.
Не, Буквално тоа е превод RPG. Witcher 2 пробав да играм и супер ми Лоши идеше игри си, све. брате. Тројката. И додека не стигнав до еден босика и што сватив дека босот не можам да го победам, дека немам доволно левел. И Не сум- делит. Овака само ја погледнав и викам добро и исклучив и си пуштив Batman Arkham City и ми беше топ. И убава одлука се направил. Како и да. Final Fantasy 7 е игра која што излезе на 97 можеби. JRPG класично е. Ама пред неколку години почна да прават ремейкови. Сега што е финтата со Као сите останати игри, Да. добро? Само ова е добро. Сега што е разликата? Final Fantasy 7 е толку голема игра што они ја делат на 3 дела. На ремейк, сега на Rebirth и уште еден дел што нешто ќе има Р у името, ама не знам како ќе се вика. Пошто е Restore. Restore. Може би така ќе се вика, кај знаеш. И Final Fantasy 7. Пошто е Restore. оригиналната знаеш дека има дојдено на 7 цедиња, брат. Ја мислам дека некој ја имав на плейка 4 на кецот. Дали беше четворка Final Fantasy? Не е битно, знаеш што е убавината? Секоја Final Fantasy е Final Fantasy. Све е различно, никоја не е споена. Освен оние што ти зборам 10.1, 10.2. Добро, да, тие Сите мора да се 16 споени. се различни светови, различни карактери. У буквална смисла, Final Fantasy е Final Fantasy. Добро, добро, значи ова ти си хајпнат за играва. Да. Не сум фан на JRPG игри, не можам ни да ги играм, не можам да ги поднесам, ама за Final Fantasy душа давам, толку ми се омилени. Некој, не сите, нормално. Додека сме кај геймингот, имаме една информација, може да прочитате на капчето мое, PlayStation PlayStation отпуштија 900 вработени или тоа е околу 8% од работната сила Тоа е сериозна бројка. што имаат. Па не знам дали е сериозна бројка мене поише ме Са загрижува тоа што затворија и студио во Лондон, така? Да, тоа им беше Затворија и студио Сериозно студио. во Лондон и кажа дека ќе отпуштат или не знам дали у овие 900 се и вработени од Insomniac и од Naughty Dog да. во овие Да. А добро, не, па ондак не е нешто голема бројка според мене. Ека реално ти 900 вработени у Naughty Dog имаш. Не. Колку имаш од 100 имаш у Naughty Dog? Ти немам многу. Повеќе? Немам многу. Пребаре, немам многу. Не се големи студија. Па добро е брат, ама сигурно од да речеме ако Naughty Dog у Naughty Dog се 100 луѓе од таму отпуштире 5 души. Поиш. Не знаеме од кај се. Тоа е проблем што тоа е проблем кај овие информации што искачува секој ден. Отпуштени се толку, значи многу е лошо што се критикува. Може 200 од овие да биле обични QA што Не бе QA без навреда кон QA, ама може да се ба сега не навредуваме брат, аман работа си правиме. Може овие 900 да се чистачи брат. exactly. Еден да пере Само знаеме- кола, друг да е шофер, трет да е чиста, четврт да е не знам да мести антени таму у Само PlayStation. многу е лошо што цело студио е затворено у Лондон. Тоа У Лондон поише на PlayStation е главното, така да ова може да повреди многу работи, посебно за нас, бидејќи на крај на денот ќе ги не дигнати сме... цените на игрите и ќе ни ебат мајката. Не, тоа може нема да се случи у наредниве години, ама ќе видиме. Ќе нема да видиме асална игра, не знам. Нема да видиме, пошто нема креативност. Тоа е целата Зашто, поента. бе? Иначе вест која што не ја напишав, малку излегува информации за PlayStation Pro. Тоа би требало да го видиме. за некој Шо би ден. имало пробе, брат? Не знам до кај може да иде. Шо може да Тоа е прават со прото? Тоа е многу мрнато, брат, што се уште се предпоставки такви работи, но се смета дека прото ќе биде 3 до 4 пати подобро од сегашното. Ама што може да е Не знам. графиката, Епа брзината, тоа. што? Не може да се предпостави, бидејќи ако го земеш на пример разлика 4 и 5 Pro, Четворка и евасиона петка, разлика. четворка и петка нема некоја разлика, брат. како нема што збориш? Не, гледај, не е разликата толку голема од тројка до четворка. Од тројка од PlayStation 3 до PlayStation многу си грешка. 4 Не. има огромна разлика, Од брат. 4 до 5 има сериозна разлика, не е многу си грешка. У петката имаш
супериорно SSD кое што потрошија 30 настани да го презентираат од колку им е мрднато. И сега они ќе извадат Pro кој ќе биде 3 пати појако. Значи што е тоа појако, е многу мрднато, бра, што не можеме ние да го видиме. Се претпоставува дека ќе идат 4K native 60 до 120 FPS, бидејќи моментално 4K со 60 или 120 немаш на игри. Имаш, брат, на, не знам, на како се на Astro Playroom, на Sackboy, на сите такви помали. На сериозни игри, како што се, например, Ghost of Tsushima, Зашто? или... Што? Зашто нема ја тоа со FPS-от? Не го сваќам. Тоа е разликата. Најискрено и чудно ми е сега зашо у Astro има, а у Ghost of Tsushima Хардверот не може да поддржи толку. Аха. Ghost of Tsushima имаш, едно например, прашање. А мора телевизорот да ми поддржува 60 FPS дека стварно не телевизорите, како што знам, поддржуваат свашта, така. Така. Значи ако земам најбитно ти е тебе конзолата да може да ти издржи Да. 60 FPS. Да. Добро. 60 4K 60 FPS. 4K 60. Моментално имаш 60 FPS, имаш и 120, ама иде на А PC-то 1080. поддржува ли 60? Поддржува, брат, ама ти треба PC од 3000 и 4000 евра. Река ја, знаеш Збориме што? 4K native, брат. Да бе, да, Native, све да ти е- знаеш што да ти е што суза. не ми е јасно. Пуштам клипот да речеме од Spider-Man Добро? на YouTube. Добро? Го гледам, брат, као се движи така, као лабо, као... 60 FPS, ама не е 4K. Многу смуда, не знам да. Тоа е мрнатото што ќе го направат конзолата да биде 3 пати појака. Сакаш да кажеш дека се зафркнав ја сега што земав PlayStation 5? Нема да го видиме уште 2-3 години како и да е. Ама не за 2-3 години, игрите ќе нема да се прават. Ја игри мене тоа ми е чудно многу, брат, што игрите од Play, усвари да. Не знам, како и да е се уште Па шпекулации. 2-3 години. Па Не, добро бе, брат, петка ќе ја ме продадеш, боли нема патка. се да ја тија. Петка ќе го продаш. Не бе, зашо баш, да си го ќе си го продам бе, про- као трето дете си го гледам дома. Добре, ќе си купиш Пред Pro. некој ден го однесов у гаража, си го гушнав овака додека го носев Ќе доле. си купиш трето и пол дете. Не бе, ќе видим. Ајде, не. Иначе добив порака од гостина дека доаѓа уште малце пред некои 10 минути, така да Добро, не кажав добро. дека имаме гости. The Boys. 8 Boys, да. The Boys сезона 4 пристигнала на 13 јуни, конечно датум. Yeah. Ја обожавам серијата, како што може да гледате стрипот овде. boys, Каверов boys, многу boys, ми се boys, свија на boys, стрипов, брат. boys. Значи не може да е појак кавер, брат. Не може. На што ме потсеќа овој кавер, брат? Сме го виделе доста пати од некои музички видеа. Ама не, ово е Ама- оригиналниот, бе, брат. Оригиналниот е, да, ама Ама ово е од Кузно, не знам од која година. не е ни се. битно, брат. Нема, ама Многу не- е нема и везе. го скина стрипот. Која го скина, бе. Ти крцна. Му го скрши кичмата на стрипот. Добро. Како е да, ама осети стрипот, брат, серијата колку има. Серијата, ама Amazon стрипот има- е помрна, знаеш. Знам. Ама сакам да ти кажам дека Амазон им има дадено отворени руки, раце Така да треба, прават- бе, брат. Така треба. Така Е, треба. Аватар. За тоа за маца ги заборав. Ајде. А, Пукај го тоа, па се префрламе на гостина. Да. Гледав Аватар, дали не сте Airbender. Кажи ми ти прво имаш гледано анимираната серија? Не филмот го имам гледано, тој е лошиот. Добро, си направил фатална грешка, како и да е. Серијата, мислам, анимираната серија на Аватар на Николодијан ми е една од можеби единствената работа која што имам изгледано целосно на телевизија. Значи, од прва епизода до последна. Тоа ми е можеби единственото нешто што, пак ќе кажам, го имам изгледано целосно. Како на многу мина, така и мене ме погаѓа многу во приказната. И нормално све што е голем мејнстрим мора да добие Netflix адаптација. Адаптацијата е 8 епизоди, кое што е фатена околу 20-тина епизоди од анимето, не е аниме, односно голема дискусија дали е аниме, и многу е, не сакам да кажам избрзано, бидејќи тоа е приказната, но многу работи се натуфтани онака буквана смисла у една. Например, првата епизода кога што гледав некои статистики, ги офаќа прва, втора, трета
и 16-та, например, епизода. Ме сваќаш, многу работи се влечат од понатамошни епизоди, за да може све да се направи уедно, за да се склопат тие 8 епизоди. Нормално многу работи се скратени, некои работи се изменети. На крај на денот, таа е приказната, но малку измешана. Сега имаш работи како, например, еден од ликовите, женско лик Катара, што у анимето, така да го наречеме, пошто глупо ми е цртно да кажам, е многу представена како нежничко, како ништо да не прави девојчето, а тука е серијата е многу феминистички настроена. Например, она е премногу силна, имаш еден аватар преходен што се вика аватар Киоши, она се појавува премногу и она ја раскажува приказната меѓутоа место претходниот аватар и сите тие работи. Некако пробале да удрат многу феминизам, што не е лошо нормално, ама Класично за Netflix, брат. дефинитивно. Пробуваат да убацат Убаво. нешто што не му е местото Да, таму. например, тој карактер девелопен е многу сменет, но сепак не можам да кажам на добро, но е на некој уникатен начин. На начин што ти, например, што немаш гледано, мислам дека повеќе ќе ти се допадне, отколку што мене не ми се допадна што го имам гледано целото аниме. Или цртан. Кој како сака да си го свати, пошто тоа е стварно тешка дискусија со години на интернет. Офатена е нормално целата прва сезона, мислам дека е премногу избрзана. На моменти премногу ми пречеше она што е целосно азиска глума. Сите карактери се азици. Тоа, ако се сеќаваш и ти гледачите, го правевме нели со Давид Муаветот, нормално не зборам ништо расистичко или такви работи, само едноставно на моменти ми пречеше, бидејќи оригинално они се Asian, Chinese, ама на моменти има карактери што се ужасни, брат, ужасни. Чекај бе, мама. Ја имам Стој, проблеми со нив. па Ајде, дете, стоја. не ми личи дека е Тоа башка. Тоа што азиец. не си, значи не реков сите, реков дел. Па ја колку што знам баш детето треба да мене не ми смета да се да зици си. Не ми, значи не реков дека ми сметат целосно. Реков дека ми сметаат некои карактери. Ако ми сметаше целосно, ја немаше да ги гледам цела серија, нормално. Сакам да ти кажам, имаше некои карактери што во цртана многу поише ми беа представителни, него овде во играната серија. Тоа е моje мислење. Кој сака нека си мисли друго. Сметам дека серијата е добра, дека треба да се гледа, дека ти треба да ја гледаш. Можеби со твоите деца, бидејќи на нив ќе им се допадне многу. Па не знам дали они ќе Да, тоа заборев да кажам. Имаат многу ставено шмек на како да го кажеме тоа, на малце плюс 18. Многу ги има Ако да? представено работите многу директни. Например, многу палење на луѓе имаш. Ако да? Што у Netflix реално тоа не можеш да го видиш целосно. И Чекај, во серијата во Netflix или во Netflix, да. цртаното? У Netflix. Што у Netflix? Нема да го видам тоа со палење на луѓе. Не, ќе го или видиш у Netflix. Аха, го има, добро. Директно ги палат луѓето, брат, онака живи луѓе палат, така да како ја ти предлагам, ми предлагам. Не бе, ќе и дам ја шансе, сигурно. Мене ако не ме купи со прва епизода, ја баталувам, брат. Мислам дека знаејќи да тебе нема баш да те купи. Не можам, ти викам, се зафркнав со истиот проблем, се нормално. зафркнав со Walking Dead 5 сезони, ги гледав на сила, брат, и викам налети све. Ако не ме купиш со прва епизода, не те гледам више. Сега Walking Dead почна со како се вика The Ones Who Lived, мислам Бе, дека се ајде, вика. глупости, Со овој бе. како се вика што Да бе, да. не Дикен. Како Не се бе, главниот лик бе тој. И го имаме гостина, тама на време кога завршуваме. Ни пристигна. Пецо, Пецо сече, брат, Сече, таман братче. толку на Вие гледате Дебели гикови. Се снима. и назад сме во програмата, ко можем отидовме негде, нема, за гостинот ни дојде на гостини Никола Темков. Никола, здраво, Здраво, како си, добар? Одлично. Одлично. Да. Баш ми е мило. го начекавме брат од работа човекот. Си црташ дома и ние ајде на подкаст кај нас. Па сега, тоа е. Ни взарни некако цртачи. Па
Да, бе, па зашто да не бе, за тоа сме тука, за тоа и го правиме Така, подкастов. Како новинар, сега ќе го кажам ова, но прво прашање на сите гости мене ми е кој е Никола Темков? Им давам целосна слобода на луѓето да си кажат што е, како е, кој е. Све што ви лежи на душа. Да. Ја вака би почнал. Јас сум едно, што знам, недораснато дете уште. Дете или човек кој што уште го чува детето во себе, или такозвани гик, што се уште си чита стрипови по дома, си гледа филмови, си црта и сето тоа го прави и од задоволство и ете на тој начин и обстојува. Гледај, сега- најубаво е за детето да си да си останеш дете, дека што знам според мене па десото на сите ни онака најубаво, па зашо да го тргаме тоа. Достани си дете, поубаво ќе ти биде. Да, не зборам сега за тоа да се остане дете, нели, да не се созре, Нормално до некој меѓутоа степен. да се остане толку во тие работи што ги сакаш, нели, да се Да, остане да. доследен и да ги продолжиш да ги сакаш како што си ги сакал како дете. И во тоа е убавината во сето тоа. И уште ако имаш среќа да ти биде тоа и дел од работата, тогаш На конј. Има ли поја од тоа? Јас Нема затоа не ќе да подобро, пораз, да. ја не ќе да пораз. Мислам, Не, Нека бе, си па многу мала, убаво ма. ми било у децо сум ги сакал овие стрипови. Уште ќе ги сакам сега. Нормално до степен мора и да созреш. Ама што знам, па детето у мене уште си така си тлее, уште Најубаво. си сели. Да. стар, мислам стар, не стар, ама у години. Стар Ама сум бе, детенцето што? дека ти игра, брат. Сакаш, како што ќе спомнам, стрипови едно друго. Нема боље, убедливо нема боље. Продужи, си почна со детето, те Па, прекинав. да. Па еве, ќе кажам покрај другото, еве стрип автор, и сценарист, и цртач, и се таму летер, што се спаѓа во една стрип професија. Меѓутоа нормално не се бавам само со тоа, во исто време сум и издавач, заедно со Игор, нели, 2013 отворивме наша собствена компанија, Стрип Квадрат се вика. Некој може би слушнал, некој не, ама веќе обстоиме, да, 10 години, веќе 11, така што имаме до сега 38 изданија, така што можам сега конечно да кажам дека сум и издавач, покрај другото, да. Тоа е Супер, супер. Да. Кажи ми, од кога си во индустрија од стрипови, од кога, од почетоците, тоа ме интересира ме, од кога си почнал некој, дали имало периоди кај што си кажал, ајде, налет више, до тука ми е доено, не го правам, ова нема пари, ова не го правам, ќе си терам нешто друго, ќе си работам, и што бил мотивот што те вратило, да кажам, сигурно имало момент кај што си покнал, си кажал, налет више. И што било тоа што те вратило да кажеме, да си кажеш, слушај, абе, идам дале, нема више крај, тоа сум го фатил лорото, до крај ќе го изиграм. Па еве ќе почна уште од дете, јас прво почнав да цртам, па потоа почнав да читам, нели? И научив да читам благодарение на стриповите. Сега во моје време стриповите беа, нели, на српско-хрватски, некој таму Стандард, амалгам, да. И ја за чудо кога тргнав во школа во прво деление, ја знаев латиницата, а не ја знаев кирилицата. Затоа што читав на латиница стрипови. Да, Да, тоа беше така интересно. Ама во секој случај па после ми беше полесно, нели? Па ете и полесно ми беше и со јазиците, така да продолжив, ете. Значи многу различни работи, не знам како да се дефинирам себе си, значи завршив средно електро во Орце Николов, автоматика и сметачка техника, значи исто како Гораст. Извини, кој годиште си ти? 77. Ворце Значи- Николов да не ти предавал Димитар Чув, кај го материјали? прати човек. Не, електротехника ли дека татко ми бил професор Ворце Николов ради тоа и те Аха. прашувам да не ти бил професор. Димитар, имам Диме. Димитар Пракса нешто.
Може Пракса имавме Димитар, да. со брада. Со брада, да. А татко ми бил. Се ушите се најцик имаше. Добар бев кај него, петка имав секогаш. Добар татко имаше. Да. Пракса ми предаваше. Он предаваше, знам и материјали, јас знам и на часови кај него на времето прцул мал, знам дека бев и еднаш ме однесе као ајде да видиш што е и као изгубен. Значи кај него ги правевме оние струјни кола. Да. транзистори, Ја се електро тоа, имам да. се завршено така да знам. Значи плочки правевме, у киселини ги мешавме. што Да, глупости, која ќе видиш со маркер од прв ја црташ, па ја ставаш у киселина, па Да. ја оставаш и ја мучкаш овака за пород и на крај ти искача цело и ако работи, ако не работи. Да, и ако го ставиш Си сгрешил. обратно кондензаторот, например, и Ќе се почне дешава, да. Да, Не имаш че ти само мирис, специфичен мирис имаш. море и пука тие така. Па, и- гледаш како како расте бомби, овака, да. расте и пау. Да. Ете, видиш, некако тука сите завртиме. Да. Баш ја слушав емисија и со Гораст и он бил па скоро во слично време, ама он во Коце бил. Исто на истата автоматика и сметачка техника. Значи и јас како него почнав да на електро една година и нормално математики, физики, ова. Значи јас сакав Боли глава. компјутери да идам, да, компјутерска технологија, ама тогаш во тоа време за чудо некое на електрофакултет немаше компјутери. Значи како да ви објаснам. И сега да, прва година учиш теорија, Апсолутно. математики, физики, теорија и сега си викам овде. Значи програмски јазици, ако знаете, ако сте слушнали, учевме Паскал. Паскал Тоа е знам, прво. јас сум Тоа е онака програмер основи сум бейзик на дипломиран, бейзикот, така онака, да, нешто најосновно, ама и за тоа задачите замислете на табла ги пишува. Јас знам Со различни бои. Да, на табла. Значи Полагањата немавме на- компјутери, дали би се верува, значи полагаш, значи Може учиш тако за било време. на компјутери. ПМФ полагањето знам ги терале да полагаат Кај што као, студирам јас. програмот да го пишуваат на лист. Да, На лист со листи пенкал. задача и да. Мислам, Сега и ти Мене тоа ми беше многу као чекајте. И ти бе, пишуваш луѓе, сега компјутер нешто имаш да. и не можеш да видиш дали тоа ќе профункционира, дали таа Не, топка бе, ќе почне да игра нешто што ви дае некоја таква основна Ако си работа. заборел точка запирка, толку пиши. Да. Ама друго, и сега интересното беше што ајде една година таму изгубив и после тоа викам ја не сум за овде и продолжив замислете на француски јазик. Сега Од ќе што кажете што каква француски? каква врска има тоа. Јас си го поврзувам тоа со стриповите пак. Значи ја го учев јазикот и во основно, така се погоди француската паралелка, нели? И ми одеа јазиците и ајде викам сега викам зошто да не го научам онака убаво францускиот јазик, барем стриповиве ги си ги читам во оригинал. Апсолутно. Значи ја ги сагав и тие француската школа, нели француско-белгиска Астерикс, Штрумфови, Врвната школа. талични том, да. Италични том. Да. На Телма. Сега Луки Лук. Да, Лакил сега почна, мислам во сега. Лани мислам дека почна во Србија во чаробна книга ли беа ги Да. почна да ги вадат од првиот број. Од првиот број, да. Ама во Франција, на пример, они имаат извадено и анимирана серија, која што траеше некои добри Ја 3-4 сезони, да. Од старите тие, од Дури- таму го знам ја Лаки Лук. Дури направија и како спин-оф со она кучето што иде со нив Ранта План, нешто така се викаше, и кучето е главна улога и нова серија направија и со него. И Дали сега тоа на Телма што ново, беше на времето? А? На Телма што ги дава. Па тоа е бе, тоа Тоа е. е, да. Лаки Лук, тој. А дали тогаш, тоа да нема некое старо и некое Не поново? бе, тој е, Добро, не тоа е. знам за новите, не Не, знам, не- нови има од Лаки Лук? Ја Кој не има? да бев кој ги гледа. не, има зборам за анимирани. Да, Сега ги прават анимирани цртани. серии, да, цртани и дури направија сега нешто ново видов пред многу скоро време. Луки Лук, ама како дете.
па добро, детска, тоа да, више- верзија, на kids нешто и као за деца, ама па е каубоец, со Да, шешир, да. се е истото, само што е дете. Само да. што е дете као што направија за овие, за Bugs Bunny што има. Има многу такви. Да, браке. да. Да, и двобоите на пример ги прават со чатали. Па нема. Нормално. Онак. Супер. Никога имаш работено премногу работи, од кои што една фасцинантна значи, работа конечно, имаме луѓе, тука. Да. Огнен е Конечно. возбуден, Го имаме стрипот. крупен, сега крупен. Ајде. Ај, А, врме. знаеш е најакото што за доруче кајвар јадев. Ете. предикција, некоја предикција. Да. Лале, Карма. Значи, уе дојде Никола тука у студио, вади негови работи што ни донесе и уе оги ги гледа работите, ги гледа. Прво и што се само фатив за еден овој се момент фатив. нешто тврдо му фаќа на рачето. Го вади Айвармен, ке пукнеше од среќа. Кажи ми колку работи имаш работено, освен на Айвармен, на Па, на некои Добро, ја почнав релативно покасно, мада тоа покасно е, рецимо, првиот стрип ми е објавен 2003-та. Мгм. За разлика од, не знам, од Игор, Сотировски, тие веќе имаа доста објавувано пред мене. Ја некако ускочив покасно, ама тогаш единствено списание беше стрип, мислам дека го носам тој број, да, еве го, стрип арт, Чекај го покажам. да. Тоа е издание на сега се уште постои стрип центарот од Велес. Меѓутоа тогаш тој стрип арт излезе негде 15-16 броја и потоа го прекрстија во стрип креатор. Мгм. Не само што го прекрстија, него наново како ново списание, дури повеќе страници, Така. по друг формат, да. Меѓутоа првичното беше стрип арт. И така да тука и во стрип арт и во стрип креатор имаме сите објавувано, нели? И Здравко, и Давор, и Игор, јас, Сотировски, Мичо, сите што ги знаете. Дури интересно во овој стрип арт, сега се потсетив кога го листав дома, 2003 има стрип, манга стрип, од македонски автор, да. И така ми интересно ми дојде, имам нели повеќе кратки стрипови, меѓу кои едното и манга. Значи уште Ова е тоа? тоа е тоа, да. Уште тогаш мангата била Дефинитивно. Чекај, влезено. ова се чита како манга или се чита како стрипче? Не, тоа си е класичен стрип, нели, Ама што у некој стил на манга. Манга стил, бе, да. Але манга стил се гледа, нели, Да, онака да, да. влијанието. Тие, и- значи, си имаат и јапанците некој посебен стил, очите им ги прават. Да, ама ова е Тоа е нивна интересно што култура. е македонски автор. Сите Да. се тука македонски автори Да. и ова дете, него ни знамете, било инспирирано од манга, значи уште тогаш. Михајловски. Да. Во тоа време збориме, кај што Да. мангата реално не е толку Чекај, позната тоа е, да. кај Па нас. немаше ништо Да, тогаш. освен Дури Акира ние, на времето што имало. па и Акира не знам дали Да. беше излезен тогаш. Ова е 2003 го Да, го 2003. вклучи. Само знаеш што ме буни првата страна Не, со овие овде. тоа не е. Ова не е? Тоа е друг стрип. А, да, е, па не е од таму Кирил, почнува, значи. Да, Сирена се вика, од таму почнува. Значи не е од Можеш да го видиш името на почетокот, мислам ги пишува сите. Да, ама автори, не- да. не- Не е битно. не е битно, да. Да, чисто беше онака да го спомнеме, пошто и мене ми беше интересно како Така. податок. Александар Качуров. Ето така. така. Го најдовме. Најди го човекот уживо сега. Значи Сега кој е тој? Сега Да, да. не Не знаеме, да. Александар Аце. Да, нека се јави ето. Ако гледаш, слуша, јави да. се. Поглед на гости. Чудното ми е тоа што ја мислам дека на времето поише овакви списанија си имаат вадено у моментов сега деветка е само Па, колку што знам, така? Не повише, ама имаше на разни како да кажам, имаше, да речеме, излегуваше стрип арт, па тој ќе престанеше, па излегуваше лифт, па ќе престанеше, па клик излегуваше едно време, па 4 броја само, па ќе
така на бранови некако. Ама немало многу големи паузи. Така. Значи Макс Стрип на пример излегуваше, тоа е официјално првиот стрип во Република Македонија, нели така може да се каже. Значи излегуваше од 89 до 92 година. Тоа е добра година, бе. Да, и то уредник беше Љупчо Филипов, нели знаете, тоа е доајен на македонскиот Така, стрип. За жал рано почина 2000-та година, меѓутоа тој има епизоди за Велики Блек цртано на времето, за Италија, директно за Понели. Браво. И тој е единствен автор, мислам дека из Англија нешто има правено од Македонија што има онака работено како професионален стрип автор. Само од тоа живеел, значи. Кажи ми прилика зошто стрип како сега Магазин? магазини, зашто толку малку траат? Која е причината според тебе? Бидејќи ви сега со стрип квадрат и вие сте издавачи на 9 ке сите Да, да. Па мислам дека е проблем тиражот и малата публика, малата бројност на публиката. За едно списание да опстои, треба да има барем некаква мала колку толку продажба за да биде тоа исплатливо, нели? Доволно е барем да се врати тиражот што ќе се продаде, да се вратат парите за печатење. Точно. Сега ако рецимо еден број кошта 500 евра од прилика, само да го испечатиш, а ти не можеш ни 10 да вратиш, тогаш која е поентата да правиш и втори, трет број и четврт. Так, Сега ќе цел правиш ден до минус негде, имаш. ама веќе минусот ќе стане толку голем да сакал некел Да не ќе можеш. ти биде товар, да. Така што сите тие списанија, за разлика например од другиве, соседни балкански земји, каде што најверојатно и поради нивната бројност, нели? Рецимо Србија е 10 милиона са има. Апсолутно се. Нормално е на поголем број на жители да има и Да, ама повеќе. па и јазикот е бариерата тука. Не, Па- ама пази, па ќе го кога кажам. ќе видиш, тоа го спомна, мислам и го во емисијата, баш ги гледав деноиве да видам што како. Кога ќе споредиш по бројноста на населението и бројот што се продава тука и што се Процентуално. процентуално, испаѓа дека ние подобри сме, затоа што на 10 милиони кој ќе ти кажат србите 2500 тираж продаваме, значи ние на 2 милиони и 500 добро е, да. Супер на 2 Така, милиона. да. Одлично е. Са добро не се продаваат одма, ама Добро, нормално. како и да е, нели? Добри сме у тој поглед. Прво почнало стрип арт и после стрип арт дошол креатор. Кај што е објавен првиот број на Айвармен. Дај ми да го видам тоа. Ова е конкретно специјален број кој што беше правен, сите стрипови во тој креатор се правени на така наречена балканска работилница во која што учествува од цел Балкан автори и сите стрипови се нацртани за 3 дена. Браво. И Ева, овде Айвармен. првиот број на првиот дел на Айвармен е нацртан буквално на работилницата за 3 дена, меѓутоа Давор и Игор веќе пред да дојдат, нели знаеа дека ќе учествуваат, си се договориле по онака по телефон, скици, ова, она, што би правеле и кога дојдоа беа спремни со сценарио со све, само да го направат, нели. Игор да го нацрта само и Давор да му каже да го напише текст. Значи, секој од овие си правеше свој собствен стрип и искочи многу добар број, онака, има автори од Словенија, Хрватска, Црна Гора, Србија, значи цел Балкан. Знаеш, на нас многу ни го бара каде да го купат Айвармен и сите тие работи. На сите им викаме, дечки, нема продаја. Нема продаж, не може да го не. најдам нигде. Прво вака, Айвармен е излезен 2014 година. Значи 10 години е старо. А да не збориме тоа што па малтене 90% тиражот ни се продаде на промоцијата. Тоа апсолутно. Тоа беше феномен, ние не очекувавме такво нешто. Дури знам дека на самата промоција во Кафе Ли беше во кај млечен ресторан, нели? Ни снема онака примероци, па ја нешто му вртев на брат ми да отиде со кола до кај мене дома, да земе, да донесе уште. И така да се продава многу.
не знам, ете, имаше некој клик тоа, дали ради името. Самото ради име, името, да. да, ја мислам и дека македонски суперхерој, Така, нели, така. прв пат, значи така некако Ја се погоди. увек и уште од како малку сум си замислувал кој како би се викал македонскиот суперхерој, увек прво што ми ама- влагало у глава било Ајвармен. Не, ама интересно се направи тоа што Давор ете на своја, нели, од мерак си направи едно како трейлерче како видео, Да. кое што го пушти на тогаш, не знам, само Facebook постоеше, мислам. Па сигурно да. Да, Да, само на на YouTube имало сигурно. Или YouTube, 2014. Да, мислам за социјални мрежи. Да, YouTube, така, и тоа го виделе доста луѓе и онака беше доаѓари Да. си чекаат, викам што се дешава. У време кај што не можеш да, баш на да, YouTube да онака видиш вадиш многу само контент, гледаш само што се искача и нормално да ги го видиш. И си дошле луѓе. Ама не, но значи фасцинантно. Ја мислам дека треба да се направи уште еден, ако се направи и тој ќе се продаде. Па Верувам. самото тоа што до ден денеска еве уште се збори, значи Да, да. има интерес тоа е. Да. Сега нормално се зависи до Давор и Игор, затоа што они се нели авторите. Так. Давор треба да седне да направи добар сценарио, Игор треба да го нацрта. Сега како испадна ова? Значи ние тогаш 2013, значи конкуриравме, има нели конкурс секоја година за поддршка на домашни книги, изданија, списанија и се тоа. И ние прв пат, ајде, викаме, ајде да се пробаме, нели? И онака бевме млади, наивни, не знаевме ни што правиме. Так. Поднесовме 10 проекти и ни одобрија 9. Од кои сите 9 требаше Игор да ги црта. Супер. И онака Абе, имаш маце поише да, работа. Што ме и онака интересира Игор което е козата еден што го мислам, одбиле, да. мислам дека му падна голем дел од козата тогаш пошто онака не знаеше што да прави. И сега нормално добро, 4 или 5 од тие беа сликовници, овие сликовници со нашиве, нели, херои од Илинденско востание. Не, Аха, не, тоа Опа, ништо. Еве ги бе. првиот председател. Стржи го и ова. Не. Кажи го. Значи за илинденците 5 сликовници во кои што се нели опфатени сите После? фактички тие се ликовите од химната. Аха. За секој еден Гоце Делчев, Пито Гули, Јане Сандански и Никола Карев. Ете. Се замолува Пецо да не се смее на моите грешки. Да, го демолиравме статијата малце. Чекај, ова е нешто така? Не, тоа е друго по-детски. издание. Аха, ова е да. стрипче баш. Тоа е баш стрип. Јас знам дека има од стрип квадрат направено стрипови се баш за македонските револуционери. Па, Од кои меѓу тие нив е и сликовници- Леонид Јанков, мислам Не, дека беше. не. Леонид Јанков, вака се. Тоа беше издание Безсмртните. Значи се вика. Да. Тоа е издание збирка на кратки стрипови за илинденците, меѓутоа тие се цртани од Димано, еден постар автор. Диманова Да. Да, Диме Иванов Димано, се да, доби- и дојде, да, тој беше првиот добитник на, нели, награда за животно дело или како се викаше. Пецовете му стрип наследство, мислам дека се викаше, да. И значи тоа е малтене е човек од најстарата генерација заедно со Топус, имаат веќе 80 и нешто години, така. Значи стрипот во Македонија не е толку наивен и Да, толку да. млад како што се Баш и мисли. со Здравко го Да, имало автори кои што Да, бе, тоа го Да. ставам таму. Да не се смее Пецо од уште од преска. времето, да. Си го скинал бе, море. Па Нема сега. везе. Пецо Да. е гриф. И да се вратиме на муабетот, како дојдовме до Ајвармен, нели? Покрај тие 9, нели? Едниот од нив беше Ајвармен. Так. Целосен стрип од 50 и кусур страници кои што требаше да се нацртаат. И Давор, нели, вика сега Игор не може да стигне, се гледа дека тоа нема да биде. И ајде ќе викаме помош од пријател. И нормално сите цртачи што ги знаевме тогаш во моментот, Мичо,
Дамјан, дури Манасиев го викнавме, дури и јас една епизода нацртав, ете. Не кажи фотограф. Значи, требало, да. Не требало на масата да биде, дефинитивно. Ова не се дешава, брат, ова е најнешто. Затоа обожавам подкаст, брат, све е онака фристайл. Тоа е, го раси, Ке го раси. тоа е. Извини што те прекинувам. Дојдов јас со моје 105 кила и ви го демолирав студиото, тоа е тоа. Па и ние не сме баш. Па добро, да. Слушај, сепак сме дебели. Направ подкаст сум, да. Гикови сме, да. Тоа е тоа, да. Збореше за Игор за цртањето кој? Да, и Игор не можеше да стигне, ги викнавме сите и така да едвај во декември го завршивме, значи Ајвар мене најбрзо нацртан стрип, со тоа што го црта 8 души у исто време. Давор ги напише сценаријата и Него сите пипа и цртаа, ги не за... И тоа беше интересно, ја не знаев другиве што нацртале, секој си ја црташе својата епизода, независно од другиве. Дури кога ми ги даде Давор сите, тогаш видов јас уствари колку добро испадна, знаеш. Значи буквално сите го цртале, беги толку души со мерак, онака би. Да. И 8 секој души си да даде црта? свој печат, нели, својот Така, стил, никој не се трудеше да личи на тоа на Игор. Нормално облеката, косата, Точно, тоа. точно. Да, ама сега секој си го тераше својот стил. Тоа на пример многу сме го виделе на пример во Америка кај не знам Marvel или DC кога Да. цело време има промена на цртачи и такви работи, бидејќи некој го црта вака, некој така. Но сепак овде е интересно што за еден лик кој има цртано толку многу луѓе со задоволство и пак ќе кажам се надевам дека повторно ќе се издаде за поише луѓе да го имаат на пример и ние двајца може да го купиме Па како што не, треба. може да се направи репринт, ама според тоа што го мислевме и со Давор како што правевме мувет, најдобро да направиме нели нова епизода, па евентуално двата и овој и вториот број да бидат во еден интеграл направени, да. Кажи ми, немаш работено само за Македонија, имаш и работено за странство. Да. Поиша амерички пазар или како беше? Па да, ја конкретно и во Канада нешто имам работено, меѓутоа све тоа онлайн, нели, кога Така. почнав као фриленсер на Upwork, тогаш се викаше Elance, мислам. да, така се викаше. па после преиде во Upwork. Од таму нормално си правиш портфолио, како нели позната приказна, си ставаш твои табли, стрипови све и конкурираш на разни дневни нели конкурси, луѓе што бараат цртачи и ова. И ме примети еден од тие канаѓани таму, меѓутоа тој по потекла е некој шпанец таму, Руи да Силва или како се викаше нешто, викам каде бе овој од Канада, разбираш, ич не ми звучеше канадски, ама добро. И му се допадна стил, да, и нацрта 2 епизоди, нешто супер херои беше исто, лигата на подводни херои, така се вика. Да, мислам дека една епизода во Синдром ја објавивме, ја преведов јас само на македонски. И така да Покажите вам Синдром. тоа беше за Канада, за Америка имав некои така кратки стрипчиња, антологиски. Нешто носам тука што сум зачувал. Пицо. Да, тие за Америка. Ево, ние увек ги покажа. Овие се баш амерички стил. Да, амерички стил, да. Тако формација, да, по 24 страници. Синдромот? Да. Тука се објавени некои, а другите тоа покажи ги америчките, брат. Сега. Тие ми падна во очи, ептен. И мене ми падна во очи кога ги видов. Да, тие се исто суперхерои, меѓутоа овие се интересни што има суперхерои кои што се борат против зомби, против враколаци, нешто така, некоја чудна комбинација, да. Па едниот од нив е нешто како нинџа, нешто па. Така има интересни како кросовери некои. Ова е све твој црташ, така? Не. Повеќе цртачи се исто, окей, меѓутоа да, има и мои цртачи, да.
повеќе Кажи ми, цртачи. какво мислење имаш за македонската стрип сцена? У Од самите моментов. почет, Не, па и од самите... Да, од А, самите че- почет до до сега. Да. Па мене ми е тоа некако чудно што и од почеток до сега секогаш имало бранови некои. Мгм. Никогаш не било тоа континуирано нешто, не било, значи секогаш имало цртачи, секогаш имало стрипови за овие еве 70 и нешто години, меѓутоа тоа се било на индивидуален пристап. Така. Да речеме ќе се појава двајца тројца, па они као ентузијастички, па ќе направат бум, ќе направат не знам некаква еуфорија, ќе издадат, ќе објават сегде и во странство и тука и кога тие ќе престанат да работат, па има некаква пауза, па се појавуваат одма нов бран. Да. И се така. И нон-стоп така. Да речеме првата генерација тие се уште пред Втора светска војна човече има наши онака стрип цртачи, можете да замислите. Тоа зашто кога давно? Да, ако сте ја читале, можете и да ја најдете, мислам, стрип, запис со човечки лик се вика книгата, на Томислав Османли. Ја мислам дека Во неа има објаснето све од А до Ш како било. Стрип, како кажеш? Стрип, Добро. цртица, запис со човечки лик. Дали е црна курица една? Имаше и со бела и со црна корица Јас се и сеќавам сега пред корона негде 2019-18 излезе и као продолжено издание, жолта со жолта корица. Некои 100 страници плюс има додадено и таа вреди да се има. Мислам дека ја има уште во продажба на Бегемот издание. Јас се сеќавам средно, моја професорка по македонски, нешто со нејза влегов у МУАВ, ти реков, тоа време ептен бе влезен у стрипови така работи. У библиотека дали имате нешто за стрип едно друго и ми ја предложи, можеби да беше таа. Да, сигурно, да. Прекрасна Пошто книга, немаше долго такви нели книги со нели објаснување за стрип, што е стрип, како настана. Прекрасна книга кај што има и историјати. Историјат, да. М, Значи да, таму има све имаш. историјат на Тоа. целокупниот стрип, во кој што и дел од таа книга е посветен на Македонија. Так, да. Едно прашање, ова го има уште ова книга и Жолтата мора да ја има. Не верувам дека е продадена затоа други што е овие? реиздание. Ја, бет ми падна. Другиве не знам. Не знам дали може да се проба по овие постариве книжари култура, ова може да се најде некој во примерок. култура има, гледам дека као паблишер е култура. Можно Ама е да 200 се најде. Страни, Да, ова, да, не, големи не. се, големи се, Е па да се Новава е 500, пуштам. мислам. Охо. Во издание. да се Колку пуштам химено. Да, се голем. пуштам да по Или таму, Не, или моја по овие на препорака е веќе ако сакаш да ја најдеш, земи ја новата верзија. А чекај, е дополнета. новата е истово само и допунето Истото реиздание А, со плюс па новата, да 100 и кажам, кусур страници. Да. Па Дополнение новата, у кажам, кое точно. што се опфатени нели по новиве генерации на автори. Сакав да ја земам јас имаше баш на стрип го слушав книга за стрип, имаше како се викаше Александар нешто? Стеванов, да. Не. Имаше и Бошко Караджов. Бошко. Да. Ми се И свиеше тоа е наше издание исто. многу Да. као презентацијата што ја Естетика на што стрипот ја се направи, вика, да. Да, и тоа ми Тој па направи еден филозофски пристап на стрипот, затоа што он е љубител на стрипови, е филозоф исто така. И предава на студенти и вика сакав да им објаснам преку книгава аспектот на стрипот дека има и естетска вредност, нели, како уметност, нели. Има естетика некоја која што е различна од сите други работи и која што е многу вредна и треба да се знае, нели, како. Не, па као што дознав е го признале како девета уметност више. Да. Стрипот е Па еве рачунајте зашто и колку се поврзани. Филмот е 7, 8 е анимацијата, 9 е стрипот. Стрипот, апсолутно. И Па кога тоа- ќе видиш сите за меѓу себе испреплетени и некако Тоа да. со Маријан, не знам со кој гостин го правевме, со Горас излега го правевме муабетот. Геймингот, стрипот, филмовите, анимацијата, тоа све некако се поврзани Поврзано е во као во моментот, поврзани се затоа што и за сите три треба да се осмисли сценарио прво, Точно. да се направи некаков сториборд
или стрипот е веќе нели историја и потоа филмот се преоѓа на снимање, анимацијата нели на цртање, анимирање, а стрипот веќе на финиширање на стрип кадри. Така што прилика е исти процесот, со тоа што е различна финалниот продукт е различен, да. И све се поврзани, Па да, има доста стрипови кои што се настанати според филмови настанати според стрип, игра настаната според стрип или филм, значи тоа е веќе Вечер е книга, па као Книга, па игра, па книга, стрип. па Да, игра, не. па стрип, па серија, па така, не можеш да пофаќаш што е прво, анимирана значи серија, не знаеш значи. кој кого инспирирал, значи Да. дали било прво стрипо, дали книгата, дали да. Има такви дела кои што стварно не можеш да удариш што е прво. Например, дека вечер знаеме дека е книга, па CD Projekt Red му имаат купено на Шапковски со 10 литра вино, многу јако прича тоа. Така? Да. Но приказната, мислам, не е целосно така, ама Шапковски е тежок пијаница. Му дошле овие од CD Projekt Red, му рекле сакаме да ти ја купиме франшизата, сакаме да правиме многу добра игра. Ма не гедам да видам ни вас ни ништо бе, каква игра бе. Добро кажи колку пари, дај ми толку пари и 10 литра вино. И така му ја купиле франшизата. И сега е мултимилионска онака, со игри па после филмови, играни серии, анимирани серии, И стрипови. и стрипови башка. И манга има, што е многу Манга интересно. Има, да. Вечер манга сега се. Па и анимирани бе ги има. Има за тоа. На Netflix. Netflix, да. На Netflix, Сега да. ќе отцицаат вечер, ќе Има. музат до безкрај, да. Имаш работено не само на стрип, имаш и на кард гейм, тоест на трейдинг кард гейм имаш. Да. работено. И тоа беше до одамна, него 2005-2006 нешто Magic така. инспирација? Па не знам, тоа тие беа ликови некои од Шкотска, што ете имале некоја идеја и тоа беше цел свет. Ова е значи еден дек на карти Така. кои што тука се нели овие што ги цртав јас беа ликовите луѓе жаби. Значи како амфибии нешто, можат и под вода и Така. да. Имаше имаше елфови, орки, значи цел тој свет онака. Дури некои уникатни, не знам како октоподи, како појма не. Воден свет буквално. Да, сега. цел свет и онака беше интересна играва, меѓутоа дури требаше ја да идам во Бирмингем, мислам дека имаше експо, UK експо на такви трейдинг геймс. Замислете, они имаат експо на трейдинг трейдинг гейм само. Да. Например за board game знаеме дека постои 2006 шпиле тоа беше, одамна, да, за да. трейдинг кард само. Тоа е стварно. Ама ова е со коцки не Да, се да, игра, па ако да, да. свртиш кец. Да, ова е некоја комбинација, да, и со коцки и со такво. Треба да без многу сакаме да научам некоја оваква игра да играм. Иди у Гоблин научи, мислам, добра, се не можеш толку, ама Magic. Magic, не можам да ги научам. Па сега не знам што Југи почни и готово. Да, Југи е малце полесно за учење, пошто Yu-Gi-Oh Magic е имаш цело време она, тварење карти, ама Стандард. а многу пари треба да потрошиш и на двете. Имаш работено нешто, мислам, знам дека си геймер, малце повише. Па така, да. Истражи дека имаш Ја не сум го знал тоа. Имаш. Па не толку многу во последно време, нема Добро, баш време. да. Истражи дека имаш и на M3DS студирано и нешто работено. Па да, и 3D. тоа веќе завршив со нели втората година од студиите, така што сега сум некој, не знам, трета, четврта година, да. Значи, тоа ми било од секогаш онака мерак, покрај цртањево и 3D, нели, анимации, сакав да правам нешто така. Па ајде викам веќе кога постои, јас M3DS ги сретнав буквално во МКЦ кај што ние ја промовиравме деветката. Првиот број кога го издадовме 2018-та. Промоцијата беше, како се викаше тоа, цел настан имаше, на сите уметности беа опфатени, значи меѓу другото и стрип имаше, нели 3D имаше, книги, изработка на некои онакви фигурички од хартија, што се не, онака, сите уметности беа опфатени. И таму прв пат ги запознав, нели, дечки, гледав дека беа супер.
дури интересно, Мичо им беше гостин тоа. Да. Еј, чекај, Да, тоа Мичо дојде. Сега пак им беше вика, мислам. Да. Пред некоја Сека година. ти има. Да, и онака Мичо стрипаџија гао и гостин, нали, знаеш, Тоа беше на интересно. првиот гейм викенд или гейм дей, како се викаше? Пошто ја мислам дека со тебе таму си имам запознаено прв. Да, Знам дека најверојатно. беше промоција на деветка, ама ептен кога имаше дури Харстон турнири и такви работи. Се Се имаше, ја бев на турнирите и кога заврши турнирите, ај се сина поскали, буквално онака више вие се збиравте и девет, кажам, што е ова стрип магазин. Дај да го земам, и земав деветки уште неколку работи и мислам дека таму со тебе и со Игор си имавме запознаено. ја и прво, Игор тоа бевме беше таму, да. 2018. Да, 2018. Така нешто беше. Ама многу интересно настанче. Ама и да, Мичо е секоја година им иде. Ама на првиот има многу добри гости. Од Дизни имаа гости, од Pixar, од многу јаки фраери. Мене ми беше имаше. криво што ја морав да седам на штанд, нели, да ги Да, продам да. стрипове, а не можев таму да Горе у салата да се молиш, отворите врата да слушам како е. Да, онака. Успеав нешто да чепнам да видам, ама не толку колку што сакав. ама тоа е. Спомнавме дека имаат у Англија фестивал за trading cards, но кај нас си го имаме стрип трип. Да. Како ти се свигаше Вани? Мораме сите гости ги прашуваме. Мора, да, Види, не знам тоа некако јас- ни остана брат као Ако па се. Стрип трип. Убаво е. Мора Ба- го цениме. Да, баш ме радува што ете и кај вас оставило таков впечаток. Ја мислам дека беше нешто феноменално, барем според мене. Ние имавме обид и 2016 да направиме нешто слично. Ама и тогаш се собравме, нели, Стрип Квадрат, Бункер учествуваше, Гоблин беа, Мичо со некоја игра тогаш и он правеше трейдинг cards, некој не знам што правеше конкретно. Каверн Тавер може тогаш да беше. Да, Каверн Таверн, да, баш тогаш ја промовираше. И така се собраа доста, имаше и такви некои независни изданија од Матеј Богдановски, се искочи тоа, како некое чудно име, беше стрипот, и Патенталија и така нешто се викаше. Мислам дека имам слушам. Да. Како и да е, искочи супер. Онака тоа беше баш исто на мускули. Онака, ајде ќе правиме нешто, ќе правиме. Каде? Во музеј ни дадоа простор. Најбитниот елемент беше изложбата. Значи имаше изложба на стрипови. Имавме, нели, се ова предавања, ама пак беше тоа некако, ај као ние се знаеме меѓу себе, па ќе го викнеш другарчето, ќе ти дојде и тоа беше, нели, така организирано, немаше ни пари во тоа, ни се на другарска база, знаеш. Да се видиме, да се собереме. И затоа кога се појави идејава за стрип трип, ние рековме ова е првиот фестивал на стрип, затоа што ова претходно ние што го правевме беше смешка, сега да бидеме искрени. Така. Ама ете имало обиди, тоа ми беше муабето дека сакавме ние уште одамна да направиме нешто такво. Не само ние, сите, нели, од таа стрип фела. И такво нешто мислам дека не треба да престане, значи Не се треба, одржа не и треба, сега, не, ама не треба. некако многу си ги поставивме високо границите со гостиве. И сега не знам годинава што ќе испадне, да малце ќе биде интересно. Можам да кажам дека не изненадувачки, такави се погоди со Сувич да го викнете вие, па после стрип трип, Не, види, некако му рипна да, и кариерата Сувич ние го знаеме све. одамна, значи уште кога беше како нас почетник, значи сме се среќавале по фестивали со него. Во Лесковац, во Белград, во Макарска, значи кај не, сегде се дружевме, значи Так. ние се знаевме меѓу себе онака. Меѓутоа, така некако му тргна периодов и фактички лани кога дојде он веќе беше звезда, значи он веќе Ридлер го имаше нацртано. DC директно. Го имаше Тарзан нацртано за францускиот пазар. Конан. Конан тоа беше издание исто француско. Таму па сакаа да го, нели, Конан го издава, ама од почеток, според книгите, нели? Так. И со секоја епизода, секоја книга различен цртач, нешто така. И ете една од тие беше и Сувич. Он има многу јака прича дека он почнал да црта уствари на 18 години.
Не, Да. не од не Касно од- почнал, Добро, да. тоа е- од Знаеш, тоа е мал. ретко за многу работи, пошто сите кога ќе од кога почнав, не па почнав од 5, од 6, од вака, од така годинки, ама сега ќе дојде некој што има кариериште од 18, зашто е многу доста интересно искрено. Да, Сакам нека тако некој универзумов се спои со Субич па да дојде во Македонија гостин да не биде. Ќе му идеме Нека ние стварно беше. го- Ќе биде ние на гости. не е тоа толку далеко од реалноста, затоа што човеков е многу скромен и нема да не одбие тоа сигурно. Така. Е сега нормално, треба некои елементарни трошоци да се покријат. Нормално. Така што Тоа и е да има стандардно. време, сега не знам дали ќе има време. Сега баш. што- Еба сега и веќе, Пингвин го почна, да, а блокиран има и за 2-3 најава, години. јас колку што дека го следам и на Инстаграм и на Фејсбук, има и најава за нешто друго дека е во преговори со DC. Тоест, Да, се договорил се, ама не може да најави што е, ама пак е од DC. Сигурно Така да- нешто јакичко. Не знам што е. Може би Catwoman. Не Па знам. зашто да не? Тој универзум. Само мене не ми е јасно дали за Пингвин ќе правам како вака, како волјум цело или 2-3 епизоди. Не, сигурно исто ќе биде. па, пази, они мислам и Ридлерот така го планирале 2-3 епизоди и после тоа Да. Не, успехот. па 6 Или Е па исто брат ќе биде зашо? така Чим нешто им ќе биде. тргнало. Да, и Пингвин ќе биде исто. Мислам дека Супер и тој ќе го Гледа, ако- набавам некако. Абе чекај бе, па може Бетмен да е бе. Не, он има и кавер правено за Бетмен, за не знам кој Бетмен, знам дека Гледа како ќе биде јако. Ама добро, сега он се движи у тој свет, нели? Да, Riddler, да, Пингвин, тие се негативци од Бетмен нормално, дека и Да, Бетмен мора негативно да ќе го... биде. Да се Овде појави го има, барем. бе, овде го има за Бетмен. Да, У мора. Riddler? Добро, ќе видиме Па, како е да е. норма- Чекаме да ама најави. Ридлер е негативец од Бетмен, мора да се Да, појави. мора да се појави. Па, Тоа е иначе која би била Апсолутно. Језда е некаков спин-оф, нели? Приказка Да. е за Ридлер, ама прејака е, човече. Ни кажа дека во Стрип Квадрат имате издадено баги доста работи. Можеш ли да ни извоиш твој топ 5 омилени? Или Да, како што тешко? Здравко ни извади топ 5 и ни кажа само Една. Power Rangers и толку беше. Заврши визијата. чекај се, збориме за изданија на За Стрип изданија, Квадрат. Да, па нормално Ајвермен ќе го спомнам, ете. После би го спомнал, не знам, има 2-3 нацртано Игор, Чуварите на вечната светлина, тоа е авантура, нешто во Конан стил, нели? Го знам тоа го. Исто така негов е и Кантана. Кантана, многу добро. да, тој си ја сака и кантри музика слуша и Ај, тој па. каубојски, да, Клинт е исто тоа. И јас сум пораснал на тие шпагети вестерни, така што тоа му легна некако онака го црташе со мерак. Кантана има врв цртаж, брат. Да бе, Врв. Игоре, Значи таму Ќе пази дојде. он ќе ви објасни се како било што било, меѓутоа каубојците му се нешто најомилено и тоа знам дека му легнало Да. ем се каубојци ем е стрип. Значи Две у едно, брат, кога се спои. да. Тоа е Партер. тоа. Чекај, само две работи кажа. Да, Две, добро. Уште Добро, не три кажам, Да, значи односно, да, три, Ајвармен, извини. Чуварите, Да. го спомнав Кантана, Уште еден. ќе го спомнам Витезите од соседството и тој така исто Да. на Дарко Богданов и Јордан како се презиваше сега, не ми текна. Сега е он писател, така што Како се викаш? Не знам. ќе ни текне понатаму. Нема, Не, Може со свапи јас си. Да, јас сум се имиња некако. Како и да е, значи имаме доста изданија што веќе се распродадени, еве би го спомнал и Војдан. Значи, Војдан го чита во Војдан деветка. исто така е еден као феномен што Димано на времето нацртал една епизода, таа мислам дека е објавена прво во Макс Трип, не, или во Наш свет, може би уште. Таблата на Војдан ја имаше на стрип трип Да, имаше неколку табли од Димано, изложено. од
повеќе стрипови, Да, и ама можевте таму да остикав видите. Да, впечаток. Значи, он ги цртал на времето, така се цртал. На Хамер не го Да, сечеш како Хамерот. Цел Хамер, значи метро и пол. Фу. И И тоа е обрала. една страница. Значи, тоа за да го нацрташ, да го наполниш, онака секој кадар ти е како илустрација. Да, како не. Да, И така е впечатливо, да. Многу јако. Можеш ли да ни дадеш некој ексклузивитет за што би очекувале од Стрип Квадрат следно, например? Па еве, може да спомнам, нели со деветки ве си тераме. нели? Докај сте ја ве изгубив на 10. Вака, да, па и ние се изгубивме некако, на 10-ка застанавме, затоа што минатата година не добивме никакви средства, нели, и као се мислевме дали да го продолжиме, дали да застанеме, ајде 10 број, ама некако не ни се застануваше и решивме да го правиме на собствен нели, трошок. Меѓутоа малце се одложи и спремен е, па можам да кажам уште од ноември. Спремен за печат се да излезе 11-тиот број. И така што можам да ветам еве дека на Стрип Трип барем 11 ќе биде, ако не и двата. Значи Да, 11 и 12 ќе излезат година Васил. Одлично, супер. Да, два броја ќе има. Супер. Ја ги имам, не знам десетката дали го Ја ги имам имам сите. дома. Не сум сигурен, ама знам дека до 9-ка ги имам сите, знам од тоа што отидов на не знам саем на книга, беше и отидов и ги купив. Редовно Од бункер, сме, да, на саемите. И ги купив до не знам кој број 5 до 5 број ги немав и отидов и сите од 1 до 5 викам нај ми ги сиде за да си ги чувам дома дека така ми е Да, кеф ми е да, нева да, позна како Македонија. Па и се трошат веќе некои броеви може и да ги снемува така. Побрзајте ако Така, сакате да ги комплетирате. Добро е на саем на книга пак ќе си го купам. Оги, дај Боже, ние да не завршиме со 10-та епизода, Не, брат, пошто ова ни е не, 10-та. Да. Некако истеравме 10-та ни е, 10, да. брат. Ќе видиме, 511 ќе тераме. 500 дава 2 лајка, така да Значи 11 12 како идеме. Ја немам други прашања, Оги, ти? Нешто интересно што сакаш да го прашаш? Па не знам, некоја може ли дека знам дека соработувате со Игор Ептен Па да. анекдота И некоја па еве ќе кажам врска нешто, значи со ние цртањето со да, па се е некако поврз. Значи, ние се знаеме уште од деца. На Кајптен, во исто мало живеевме и така и се запознавме. Он цртач, ја сум цртал нешто и као и знаеш, онака ја отидов кај него, он кај мене да видам што цртал он претходно што сум цртал ја. И така некако се здруживме одма, нели стрипови она. И уште тогаш, значи, збориме со, не знам, 4-5 оделение колку сме имале. 13, 14 години. Толку е, 13. Да, нешто така. И ние уште тогаш сме имале идеи како со стрипов некако да правиме некакви, нели... Не, тој до четврто е 11-12. Или уште помали Да, сме да. биле. Да. И се знам дека и он имаше голема колекција на стрипови и јас. И сега како таму кај што живееме, секој нели ќе дое дај да го читам и не ти го враќа. после. Најлошо. Дај да го најлошо читам и не ти го трае. враќа Гледа колку и книги така стрипови, така. колекцијата после долго време онака гледаш дека ни пола не ти останале 3, дома. 6, 7, 12, И 11. еве анекдота, тоа ми беше зборов со Игор, ајде вика ќе се договоривме, ајде ние ќе си ги здружиме и твоите и моите стрипови, ќе направиме една огромна колекција и сега кој сака да направивме и список што све имаме нели во колекција. Кој сака да прочита, нема проблем, ама 10 денари од стрип во тоа време. Онака, мастика. Библиотека. Да, Не е битно, али тоа беа многу ситни пари, ама барем тие стрипови што ни ги враќа оштетени, пошто некој ќе земе ќе го прочита и ќе ти го врати како ваљак преку него да поминал и го скинал, да, и имавме барем за тоа пари да повторно да го купиме, Така. да надокна, ако го најдеме, Така, нели, ако точно. не е Ептен стар. Тие постари веќе не може да се вратат. Ми текни идеја. И Повели. Стрип библиотека.
Да, тоа ни се викаше Стрипотека, Велики Блек, мислам дека така го крстивме, да. И знам кај него дома, са бајле после школа и кај него дома беа стрипови и Се чекаше ред за да, како во видеотека, онака си доаѓа. Членски список, требале да Па правиме. мислевме и членски картички да правиме, значи онака сериозно, уште, значи збориме за деца, значи онака деца. Не можеш тоа денеска да го направиш. Зашто? Не можеш, брат. Сите читаат онлайн. Електронски. Уште тогаш сме имале некој таков предприемачки, нели, онака, да. И нормално, после толку години, Стрип Квадрат беше нешто што мораше да се случи. Од каде бевме до каде Па дојдовме тоа работата. тлеело излеа во вас да Па направите нешто. да. Ние сакавме, значи не само ние, верувам дека сите и Здравко и Давор и кого и да прашате, нели ќе ви каже дека најубаво е да живееш од стрипот, така. На било кој Апсолутно. начин, да работиш било што во врска со стрипот Да и го од тоа да работиш живееш. тоа што го сакаш. И тоа што го Тоа сакаш. е Значи најубаво. буквално и затоа што ние го сакаме тоа и тоа е. Уживан се? Да. Елаборирај твојата идеја? Што ти беше нешто идејата? идеја Па имаше. тоа за библиотеката, за стрип библиотека да се отвори. Кај нас После готово. Значи библиотека само за стрипови. Да бе, да. да, Тоа и- знаеш дека фали, брат? Или Фали, бе, обично, брат. брат, у библиотеки бе големи немаш стрипови, бе. Не можеш да отидеш. Фали да идеш да си ренташ стрипче, ама па од друга па шо знам, па може бе, ама Може, ама скапа инвестиција. скапа, ама па ќе си и за секој као оштетеш, Да. ти стрип да си го платиш. Па се, Да, Че е пријатно. да. Тоа е супер идеја, да. Поздрав до Бункери, академска книга која што има стрипови. Да направат секција во библиотека. Не бе, па можеше за бункер, не знам, ама за академска книга на времето сега Да, више бе, која не. беше онаму. Можеше да си ја земеш као не бе и која ја префрлија. Можеше као да си го земеш као стрипот, да си го прочиташ, да си го вратиш, да пиеш кафе таму и тоа е тоа. Ја така знаеш го работим прочитано во академска книга. Ја немам, ама Па- нема везе. И што, Никола, фала ти Че, многу ќе ни што- нацрта сега нешто или после снимање? Како сакате, не сум. Мене Е, па, После снимање. после, Да биде после. ексклузивитет. Да, ќе го покажеме следна Така, епизода. Тоа треба да ги урамиме. И тие што не ги направи Здраве. здраве и Никола сега ќе се ги урамиме. кај нас во студио кога ќе имаме наше Сега да го наземе само ќе ги ќе си ставиме. ги наредиме. Никола, фала ти премногу што не беше гостен. Стварно голема Фала чест и што на одвои време. поканата, да. Требаше Игор да не биде гостин, ама за жал беше болен. Игор побрзо да оздравиш, се надеваме дека следна епизода ќе го имаме него. Така. Да, па некако така си ја гледаш од првим го имавме Давор, па после ни дојде Здравко, па Никола, па Игор, некако така као Вако да. мора едноставно. Се надевам дека ќе има големи успеси Стрип Квадрат, дека ќе се случи Стрип Трип. ќе се случи И си стрип, тие тоа работи. Знам дека ќе се случи. Оваа година доаѓам и уште ми е криво вани зашто не бев можна да дојдам, ама оваа година доаѓаме ја и Огнен дефинитивно и правиме фешта. Да. Дали имаш Виж, нешто да. ти што не кажеш што сакаш да кажеш или да Па споделиш? не, ја мислам дури кажав и нешто и што не треба, али добро. Ке се себе на монтажа работи. Нема везе. Фала ти од мене што присуствуваше на подкастов. Да, фала и од мене за поканата. Секогаш радо би гостувал пак кога сакате. Значи, Чиме за Дефинитивно. стрип. да. Едноставно го почнавме овој подкаст за вакви работи. Не планираме да завршиме со 10-та епизода, сега Да, да тераме да, поише. Таман работа. Колку можеме толку и така да тоа е тоа. Дечки, фала и на вас што гледавте Дебели гикови. Се гледаме вајде следна епизода, а? Огнен ќе правиме следна епизода. Да бе, да, као нема да правиме да. Фала Фала и од мене, чекај бе малце да се Ајде бе, одјавам да се јас. надам квапата. Ајде дај пецо, фала и од мене, дечки. Па ништо, се гледаме наредна недела и тоа е тоа. Чекај да Ајде го клапам. клапар. Ајде Значи на клапар. клапата пишува што пишуваше издиши се, не сме ние издиши се, ама Тоа е. нема веза. Дебели гикови. Чао дечки. Чао, чао.